Ники Пикисипи го има шестото прашање и вели дали висока протеинска храна предизвикува гасови. Ако да, дали има превентива за нив? Никола, предизвикува, затоа што протеините им треба многу повеќе време за обработка за разлика од јаглехидратите и кога ферментираат во дигестивниот систем се јавува нус производ азот кој што знае да се акумулира во цревата и да се создаваат гасови, дополнително може и сулфур да се појави, па тие гасови да имаат и непријатна миризба. Советите што се? Луѓе кои што прва работа, пошто знам дека вежбаш функционален тренинг, односно кросфит. Кросфитот е тренинг кој што повторно предизвикува многу турбуленции у целиот систем, односно физички знае да ги маневрира и да им менува гравитација на цревата. Тоа дополнително знае да предизвикува гасови, но кога зборуваме за протеини, ако твојата исхрана е повеќе на протеини, дефинитивно може да ти предизвикува гасови. Совети како да си помогнеш со тоа е да внесуваш повеќе растителни влакна. Протеинската исхрана знае често да ги исклучува јаглехидратите за сметка на внесување на протеини. Со исклучување на јаглехидратите многу често се намалува и бројот односно грамажата на растителни влакна кои што луѓето ги внесуваме. Затоа суплементација може да ти биде добредојдена на влакна во протеински диети. Ако користиш суплементи од сурутка, од млечни протеини, гледај да бидат изолати или уште подобро, пробај со протеински грашок, односно со протеински прашоци од грашок или од соја, кои што самите по себе се растителни и нема да ти создаваат толку многу гасови. Така да тие се советите кои што ги имам да ти ги дадам за протеините и создавањето на гасови. Создаваат, но има начини како тоа да се регулира.